Со ставањето во функција на шесте фитнес прави во Прилепскиот парк на Револуцијата, Скопска пиварница и Кока-Кола го заокружија својот проект за поставување спортски реквизити на отворено, Кока-Кола активна зона за оваа година. Проектот за прв пат се организира во земјава и досега со него беа опфатени четири општини: Скопје, Охрид, Тетово и Струмица, а Прилеп е последната општина за тековнава 2016 година. И градот Прилеп е заокружување на тој проект за оваа година. Ние нема да застанеме тука. Наредната година ќе продолжиме, се додека не секој град стане и има своја Кока-Кола активна зона. И имам само еден апел до сите граѓани, да ја чуваат оваа зона како своја, да се грижат за неа, да биде простор за нивна интеграција, за нивно дружење и забава. Се надевам дека голем број на млади ќе ја користат оваа фитнес зона, меѓутоа не само млади, туку и повозрасните. И секој проект кој што е поврзан со спортот и младите, секогаш е добредојден во општина Прилеп. Според иницијаторите на проектот, истиот има за цел што поголема промоција на спортот и спортските активности меѓу граѓаните од сите старосни групи, како битен предуслов за одржување здрава популација. Настанот предизвика голем интерес кај Прилепчани.